И за вице-премиерот Битики е нелогично и неетички МЕПСО да врати директор на позиција од која предходно бил разрешен со отпремнина. Вице-премиерот за економски прашања вели дека најверојатно тој бил разрешен затоа што не ги исполнил очекувањата на работното место и за случајот треба да има објаснување од компанијата. Еднаш разрешен човек веројатно се разрешува заради тоа што не можел да го исполни исполни очекувањето од работното место, би било нелогично и неетички дури да се врати на истото работно место. Од кабинетот на вице-премиерката Грковска, задолжена за политики за добро владење, побарале од надзорниот одбор на АД МЕПСО во државна собственост да дадат детално објаснување за конкретниот случај. Истовремено, од надзорниот одбор се побарани информации за тоа какви активности се преземени за наодите на Државниот завод за ревизија, каде се укажува дека е необходно да се преиспита потребата од предвидување на право на отпремнина во менеджерските договори, имајки предвид дека истата согласно законската регулатива се исплаќа единствено кај надоместоците од работен однос при заминување во пензија. Предходниот антикорупцијска се изјаснија дека ваквиот потек е неетички и ако има пријава ќе отворат предмет. Експертите пак сметаат дека ваквиот начин на функционирање на друштвата во државна собственост мора да се промени затоа што тие вршат јавни услуги, а ги уживаат придобивките од приватниот сектор. Битики пак тврди дека досега се ревидирани низа менаџерски договори, а намалени се и привилегиите на менаџерите и смета дека тоа и понатаму треба да проложи. Според извори на Телма, лицето Томи Божиновски бил директор на IT секторот во МЕПСО, но бил разрешен и добил отпремнина. Работил и во Марнет, но по извесно време повторно е назначен за директор на истиот сектор. И од Државниот завод за ревизија пред извесно време констатира дека раководителите во компанијата, директори и членови на управни и надзорни одбори имале менаџерски договори за да земаат отпремнини во висина од 12 месечни плати на ниво на компанијата по заминување од функцијата. Според тогашниот извештај на ревизорите, двајца членови на управни одбори ја тужеле МЕПСО во 2021 година и добиле како оштета над 37 000 евра.